како секоја вечер да можеме квалитетно да се наспиеме и зошто не можеме овој летен период да си го дозволиме тоа задоволство. Сања Ѓорѓева, сертифициран тренер за спиење, е нашиот гостин денеска. Добро утро. Добро утро. Сања, зошто во лето, дали летото, што се случува, негативно влие на квалитетниот сон? Па би го објаснила тоа од неколку причини. Прво, ајде да почнеме од биологијата и од тоа што е научно докажано. Ние за да заспиеме навечер, односно кога спиеме, поминуваме низ неколку рем фази, низ длабок сон и длабока фаза на спиењето, лесна фаза на спиењето. За да заспиеме, почнува да се лачи хормон мелатонин, кој што му дава сигнал на телото дека е време за спиење. Телото од друга страна функционира на тој начин, односно реагира, што почнува да ја спушта телесната температура. Значи, од прилика на човекот, телесната температура е околу 36,5 степени, треба да се спушти на минимум 35-35,5 за ние да почнеме да влегуваме во фазата на спиење. За време на летниот период тоа е оневозможено, поради тоа што температурата во собата е многу топла. Идеално би било да спиеме на температура на 18 до 22 степени максимум. Се што е над 22 степен негативно влијае на телото, односно не му дозволува да влезе во фазите на спиење. Потешко заспиваме, повеќе се вртиме од топлина. Откако ќе заспиеме, истата таа температура повторно не дозволува да влеземе во лесна или во длабока фаза на спиење, што значи дека наутро ќе се разбудиме поспани, уморни и едноставно ненаспани. Паралелно на тоа, мелатонинот за да почне да се лачи, потребна му е темнина, односно кога почнува да се стемнува, почнува лачењето на мелатонинот. Во летниот процес тоа е малку пролонгирано, затоа што нели покасно се стемнува, со самото покасно стемнување на организмот му даваме лажен сигнал дека е се уште рано за спиење и мелатонинот почнува да се лачи малце покасно, што значи дека самата фаза на заспивање кај нас е одложена. Паралелно на тоа, наутро се разденува порано. Повеќето луѓе спијат со отворени прозори, со отворени ролетни, затоа што за да ни влезе тој... Затоа посебно ќе објасниме 22 степени. Така рековте идеална температура. 18 до 22 степени е 18 до 20. И сега што се случува со нас? Ние се бориме да ја постигнеме веројатно таа температура. Уклучуваме клима, отвараме прозорец, правиме промаја или пак во некои крајни, кога ќе отидеме во крајности, дури спиеме и со вентилатор, затоа што веројатно таа желба да постигнеме колку толку сон во текот на ноќта е очајна, особено сега кога го имавме овој африкански бран. Што од сево ова ние го грешиме? Дали е во ред да спиеме со отворен прозорец? Дали е во ред со промаја да се спие? Со клима, па тоа исто е случај, со вентилатор. Што да направиме? Помеѓу сите работи, најприродно е да спиеме со отворен прозорец затоа што се проветрува воздухот. Но, имаме ние летни денови, како што сега беа претходните, и кога е отворен прозорот, ние не можеме буквално да ја оладиме собата затоа што се чувствуваме како со фен да ја дуваме, не може да се направи тој провев. Втора варијанта е спиење со вентилатор, е подобро отколку спиење со клима, бидејќи климата го суши воздухот, на еден начин дехидрираме во текот на ноќта, се суши слузницата и многу е потешко да спиеме. Но никогаш и вентилаторот не е доволен, па затоа вклучуваме и клима. Идеално би било барем 1 сат пред спиењето, пред да дојде спиењето, да се излади собата убаво со клима, за барем самиот чин на заспивање да биде полесен. Па после во текот на ноќта и да се подразбудиме, пак ќе вклучиме клима, но сето тоа го фрагментира спиењето. Затоа во летните за време на летото за жал не е пронеден еден успешен идеален третман што да правиме за да спиеме како што треба, освен да се надеваме дека навечер малце ќе падне температурата, ќе се олади па да можеме да ја проветриме собата. Еве во такви денови живееме. Да. Вчера официјално. Добро, телото има потреба од повеќе или помалку сон за време на летото? Исто како и за време на зимата. Значи нема разлики? Нема разлика. Зошто чувствуваме дека имаме помалце потреба? Затоа што сме изложени многу повеќе на дневна светлина. Во текот на зимата ние со самото тоа што работиме, нели особено возрастните, работиме до покасно и кога ќе излеземе надвор веќе се стемнува и сме изложени на многу помалку дневна светлина. Дневната светлина го лачи серотонинот, лачи мелатонин, тоест му помага на мелатонинот навечер повеќе да се излачи. Самото тоа ни дава едно чувство на поголема свежина, поголема среќа, ајде да кажам. До покасно сме излезени, бидејќи времето ни дозволува
разболува, сето тоа влијае позитивно на нас, меѓутоа во однос на спиењето не значи дека ни треба помалце сон, можеби ние учиме да функционираме со помалку сон, но сепак се чувствуваме малце поуморни, а сонот како сон си треба исто и во зима и во лето. Таа реченица, ние се учиме да функционираме со помалку сон, веројатно јас професионална деформација ми е со помалку сон да живеам, што значи тоа дека еднашка во животот по натаму данокот ќе ми дојде да си го почекам. Што значи за сите кои што живеат како мене. Да, најчесто така и се случува, затоа што додека сме млади не ги чувствуваме толку последиците од неспиењето и телото учи да преживува на било каков начин, дали ќе биде или ете со неспиење и така натаму, па слично и со мајките кога ќе им се роди бебенце, првите години учат едноставно, се навикнува организмот на тие чести будења во текот на ноќта и неспиењето, но данокот следи. Тоа се чувствува, значи, како што поминуваат годините, кога се почесто и почесто доваѓа уморот, може да се случи почесто да почне се разболување, значи, ние ќе ги почувствуваме последиците на друг начин. Нема да почувствуваме последица конкретно дека мене многу ми се спие, дека сега сакам да спием, туку може на друг начин да се почувствува. Дали ќе почне со почесто разболување на кожата, ќе се одрази и други последици на кои што можеби нема да бидеме свесни на почеток дека е причина спиењето, ама ако успееме да го средиме спиењето, да го доведеме до ред, сигурно многу од тие состојби ќе се средат. Добро, нешто што особено е важно и да се посветува внимание е на перницата на која што спиеме, но исто така и на постелнината на која што спиеме. Која ткаинина е најсоодветна? Ајде за летото ќе збориме, за летниот период. За летниот период е исклучително важно да се спие на квалитетна перница, душек и постелнина и пижами кои што не потат. Природни материјали, памучни материјали, свила исто апсолутно идеална за летен период. Меѓутоа памучен материјал кој што не поти, кој што е тенок, односно материјал кој дише. Бидејќи за време на летото, како што кажавме, ние многу е потопло, важно е материјалите на кои што спиеме самите тие да овозможуваат проветрување, односно дишење на кожата. Кога зборуваме квалитетна перница, квалитетен душек, чинам дека најголемиот предизвик на секој од нас е да си ја најдеме квалитетната перница. И тука знаеме да навистина и да дадеме повеќе од семејниот буџет колку што треба. Борбата е чинам цел живот и кога мислиме дека сме нашле соодветната, повторно некаков проблем нема да биде тоа. Сум зборувала со доктори, сум се консултирала и особено со доктори кои што чија што специјалност е рбетот, вратот и така натаму и велат вака: не спите на перница. Сега, за тренерот за спиење што вели? Од друга страна, праксата што вели? Не би одела јас до таа крајност да не се спие на перница. Сметам дека кај секој човек е многу индивидуална потребата за тоа за каква перница се спие. Сега, кога зборуваме за перницата, важно е каков е душекот. Дали е помек или потврд, за да знаеме дали да избереме повисока или пониска перница. Од друга страна, самата конституција на човекот. Кога се бира перница, идеално е овој предел овде да биде пополнет. Значи, ние кога ќе легнеме на перницата, овој дел овде треба да биде пополнет, да нема дупка. Вратот. Да нема дупка, за да се дојде една права линија на рбетот, за да не дојде до искривување на вратот или болка во вратот. Значи, висината секој треба да си ја избере сам по себе, по својата висина, конституција и така натаму. Материјалот од кој што е направен перницата, сега на денешно време на пазарот има нели секакви перници, меѓутоа многу е битно да биде материјал кој што дише, кој што може да проветрува и да е мемори пена, но да биде квалитетна мемори пена, која што цело време циркулира воздухот. Ако е пердови, може, пердовите се исто и антиалергени, но не секој пак може да спие на перница со пердови. Така што не би кажала дека и тие се идеалните, затоа што не секој може да спие на перница со пердови, но е многу важно да се избере идеалната перница. Во летниот период, за жал, дури перницата која што во текот на зимата не е идеална, во летниот период ни смета, затоа што се ни смета околу нас, едноставно е толку топло. Добро, додека не ни смета партнерот до нас, тоа е добро. Шегата настрана. Не споменавме дневната дремка. Се препорачува да почекаме телото кога ќе ни ја побара или самите од себе да од ништо друго не мора да заспиеме, туку само да легнеме и да си ја дозволиме таа во текот на денот. Ово дозволиме под наводници затоа што и дневната рутина и дневните обврски не секогаш ни ја даваат таа дозвола.
Дневна дремка се препорачува, особено за луѓе како вас што стануваат многу рано. Како да се натерам, ајде Сања кажи ми. Меѓутоа, и кај дневната дремка имаме некои правила. Идеално би било да биде максимум 30 минути, затоа што ако спиеме подолго од 30 минути, веќе влегуваме во фаза на спиење која што е малце подлабока. И ако не го изодиме целиот циклус на спиење од 50-60 минути, повеќе од 60 минути, ако не го поминеме целиот циклус на спиење, ќе се разбудиме помамурни, малце со главоболка, можеби и така натаму. Од друга страна, пак ако го поминеме целиот циклус на спиење, тоа ќе влијае негативно на ноќното спиење, односно уште толку ќе го одложи или ќе се разбудиме во текот на ноќта. Така да кај возрастен да се препорачува дремка, но да биде идеално би било да е максимум 30 минути и најдобро би било да е или во предпладневните часови или во раните попладневни часови, за да не го поремети после ноќното спиење. Нешто што многу често го правиме, особено во летниот период, туширање пред спиење. Туширање пред спиење, барем 1 час пред спиење се препорачува. Тоа моментално, барем 1 час пред спиењето се препорачува, бидејќи после туширањето температурата на телото моментално се покачува, но после полесно се симнува, а на нас не е потребно да ја спуштиме температурата на телото за да заспиеме. Она што не се препорачува непосредно пред спиењето е вежбање пред спиење. Вежбањето исклучително помага на спиењето и помага на хормони кои што се лачат за да можеме подобро да спиеме, но во летниот период ако вежбаме навечер, тоа ја покачува температурата на телото, а ние сакаме да го направиме нели спротивниот ефект. Да, спротивниот ефект. Да. Ајде, најважното прашање сега, верувам дека сите го чекате. Ајде, што да јадеме, колку време да јадеме пред спиење, дали е дозволено и така натаму. Често се случува да убаво да се најадеме и веднаш потоа се разбира паѓа и притисокот следствено нормално и заспиваме и во текот на ноќта да се будиме неколку пати. Апсолутно и особено во летниот период исто тоа знае да биде многу изразено, бидејќи во летото сме излезени до покасно. До покасно може да грицкаме или да мезиме одредена храна, па дури и да вечераме. Пиеме алкохол, алкохолот од друга страна влијае на тој начин што веднаш многу полесно ќе заспиеме со алкохол, ама у текот на ноќта обавезно се будиме бидејќи не вади од длабоките фази на спиењето. До покасно се спие кофеин кој што исто така негативно влијае на спиењето. На кофеинот му треба 6 до 8 часа да се разгради во телото, што значи дека ние треба последниот чаша кофеин да ја испиеме во предпладневните часови за да не влијае тоа негативно на спиењето. 6 до 8 часа може се потребни на кофеинот да почне да се разградува во телото. Храната од друга страна. Вечерата е убаво да биде минимум 3 часа пред спиењето, па дури и повеќе, и да се одбере да се направи избалансирана храна. Во текот на целиот ден е важно да јадеме избалансирана храна. Вечерата е важна да биде полесна, да си содржи сепак комплексни аглехидрати, протеини, масти, меѓутоа здрави масти, протеини кои што не се тешко сварливи, пример пилешко месо, едно јајце или отприлика таков некој протеин, да биде лесно сварлива, храна богата со триптофан, бидејќи триптофанот е аминокиселина која што доколку ја имаме во телото помага во лачењето на мелатонинот и серотонинот кои што ни се два хормони многу важни за нас. Банана има, во бананата пример има триптофан како мала ужинка пред спиење може да има банана, да биде храна која ќе биде лесна и лесно сварлива за организмот, бидејќи ние ако се најадеме со тешка храна или ако јадеме многу, голема е веројатноста дека ќе се будиме навечер поради тоа што дигестивниот систем нема да може да ја свари и потешко ќе биде спиењето. Ќе го заокружиме разговорот со главното прашање. Како, Сања, да обезбедиме квалитетен сон? Кој е вашиот ритуал? Прво би зборела во текот на целата година. Она што е важно е да имаме едно исто време на легнување и на будење. Нема да кажам тука кое е идеално време на легнување, затоа што секој според работните обврски треба да си го направи својот план, но она што на телото многу му помага е ако секој ден легнуваме во исто време, секое утро се будиме во исто време, без разлика дали е викенд или празник и сега имаме можност да поспиеме малце повеќе. Колку повеќе се здржиме до тој ритам, толку подобро функционира нашето тело. Пред спиење, минимум 1 час пред спиењето да се изгаси телевизорот, да се тргнат
тргнат телефоните, многу често имаме навика да гледаме во телефони. Со телевизор, да. Да, плавата светлина од телевизорот, плавата светлина од телефоните директно зрачи, не зрачи и директно влијае на нарушување на мелатонинот и одредени хормони кои ни помагаат да спиеме, така што убаво е да се тргне дополнително. Во текот на денот ние сме бомбардирани со многу информации. Значи до денешно време имаме пристап до премногу информации, потребни и непотребни. Самото скролање на телефонот ни го полни мозокот со информации кои што се непотребни. Затоа е важно барем минимум саат време пред спиењето да му дадеме простор на телото и на мозокот да се смири, да се стиши. Да си направиме кратка рутина пред спиење која ќе му биде позната на нашиот организам. Значи рутина одредени 2-3 работи кои ги правиме секоја вечер по исти редослед во исто време пред спиењето. Многу помага во процесот на заспивање. Покрај тоа што ќе имаме рутина за спиење, да имаме и рутина за будење. Наутро кога ќе се разбудеме, исто се препорачува минимум 30 минути, па дури и 1 час по спиењето да не го фаќаме веднаш телефонот, затоа што кога са бајле ќе го фатиме одма телефонот, па други процеси се случуваат во телото, кои што исто го нарушуваат будноста и општо целото внимание во текот на денот. Да се внимава на постелнина, на начините на кои што спиеме. Луѓето кои што имаат проблем со заспивање, не се препорачува повеќе од 30 на минути да лежат во кревет. Дури се препорачуваме ако не можат да заспијат во првите 30 минути да станат. Подобро е да станат, да се прошетаат во низ куќата, не мора да се пали светло, не мора да се гледа, не знам, книга да почне да се чита или чисто колку се мачи телото. Да, бидејќи тогаш го навикнуваме телото дека ние треба да лежиме, дека е сосема во ред да лежиме и да си се вртиме саат, 2 сати без да спиеме. На еден начин треба креветот да го сметаме за спиењето. Добро, тоа значи дека јас и викенд кога ќе се разбудам во 5, да не се мачам да дојде 5:30, 6. Така би требало. Да. Да си станам, да. Ќе заокружиме само 8 часа се потребни за спиење или доволно и да спиеме помалку? 8 часа се идеални, 7 часа се некоја долна граница, да кажам, 6 се веќе малце, но она што е важно е како ги спиеме тие 8 часа и да спиеме 8 часа, ако не ги спиеме квалитетно, ако често се будеме, често се превртуваме, сепак не се доволни. Ја би биле 8. Да. Добре, значи и моите 6 квалитетни се добри. Дефинитивно. Подобри од 8 неквалитетни. Добре. Сања, благодарам. Благодарам, беше задоволство. Се гледаме, се разбира и во следна прилика. Твојата специјалност, така? Да, така. Специјален тренер за спиење. Се надевам дека некои совети ќе споделиш со нас и во почетокот на школската година, кога ќе биде тешко после летниот распуст да ги легнеме порано дечињата, да, така што веќе ти закажувам, се гледаме повтор. Се гледаме. Благодарам.